Почитувани гледачи, добро вечер, добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Избор на народот. Како што рековме, еден краток циклус од емисии наменети за предстојните председателски избори кои што ќе се случат следната 2014 година, па малку некако правиме загревање неколку месеци пред нив, некаде во Соединетите Американски држави или веќе во западноевропските земји, на големо е започната кампањата, но се уште кај нас некако е тоа тивко, но се поставуваат некои, се представуваат некои имиња како можни кандидати. Со мене вечерва во студиото се двајцата политиколози аналитичари Владимир Божиновски и Петар Арсовски. Јас на двајцата ќе ви кажам најнапред добро вечер. Ви благодарам за тоа што се одзвавте на мојата покана и благодарам што сте дел еве од оваа емисија. Добро вечер. Так. Ме интересира едно ваше размислување, една оценка на функцијата председател на Република Македонија. 20-тина години веќе сме независна држава, четворица председатели. Колку тие реално ја искористија својата улога и колку се наметнаа кај народот како функција која треба да биде, не знам, носител на државата, нели? Председателот е татко на нацијата. Било кој може да почне. Ајде, Предрак. Ајде, Петар. Значи, има нешто во кое јас и Владо се согласувам, тоа е дека постои дискрепанца помеѓу ингеренциите на председателот и легитимноста со која тој се избира. Во Македонија председателот се избира со релативно висок степен на легитимност, значи на директни избори, со релативно висок цензус при тоа. Се имаше промени сега цензусот во вториот круг е намален малку на 40%, но сепак е тоа релативно висок цензус за ингеренции кои реално би се одвествувале на председател кој се бира во собрание. И точно е дека таму има некаква дискрепанца. Значи, нашиот председател има помалку функции одошто има легитимитет. Тој има право на некакви учествува во изборот на судската власт, има право два пати да не потпише закон, но потоа третиот пат мора да го потпише и така натаму и така натаму. При тоа последните два мандата, сегашниот, а и овој за кој ќе се борат кандидатите во март, се оптеретени од меѓународната позиција на Македонија која е блокирана од тој нереален проблем што го имаме со Грција околу уставното име. И тука имајте предвид дека претставот најмногу го представува државата надвор, таа работа дополнително се комплицира. Толку за почеток, ќе ти ве. Да. Ваше. Да. Генерално цијата претседател во Македонија треба да биде, значи замислена е власта како извршната власт како бицефална, каде што имаме владата и каде што имаме председателот на републиката кој што се избира на непосредни избори. Значи да, има, тоа е висок степен на легитимитет кој произлегува директно од народот, значи не е посреден како што е во определени држави каде што собранието е тоа кое што го бира председателот. Но се разбира далеку е реалната мок на функцијата председател од она што го има да речеме една Америка. Затоа се и самите избори се и поинакви во Македонија, односно тежината во Македонија сепак е најмногу на парламентарните избори, затоа што сепак најголемата политичка моќ во државата е сконцентрирана кај премиерот, кој што го бира, се разбира, мнозинството од парламентот. Односно, да. Односно бира владата и премиерот. И во последно време, тоа го видовме со последните избори, исто така станува многу интересни и локалните избори, затоа што и самите општини веќе имаат и поголеми ингеренции. И она што е најважно, значи поголем буџет. Бидејќи сепак многу е значено и со колкав буџет оној кој што е функционер, без разлика која функцијата, раководи. И сега, например, градоначалникот на град Скопје и градоначалниците на овие средни и поголеми општини имаат годишен буџет кој што е поголем, да речеме, од буџетот на претседателот на државата. Но од друга страна па функцијата претседател е можеби најпрестижна функција и особено е значајна во оној сегмент на меѓународните односи на државата. И тука го гледам и најголемиот допринос, односно најголемата активност која што може да има, се разбира, секој претседател. Секој некој што ќе има функцијата претседател во Република Македонија и преку, всушност,
и оценката на неговата работа би требало да иде најмногу преку тие меѓународни контакти, преку она што успел да направи на меѓународен план за Република Македонија. Велики да се разбереме, председателот нема ингеренции да распределува буџет, не знам, за општински водоводи, за регионални патишта и така натаму. Неговата функција е пред се кон меѓународната, насочена кон меѓународната заедница, и ако се разбира, он може поради самиот престиж на таа функција и да помага, да кажеме, еве кој што и бевме сведоци од актуелниот председател, да поведува неколку иницијативи за економска соработка со други држави и на некој начин да отвори повеќе можности за зголемена економска соработка, но тоа се разбира све зависи од самата иницијатива. Ме интересира изминатвиот 20 години, колку македонските председатели успеа да се наметнат, или ајде на кратка ретроспектива да направиме на сите четворица председатели, и дали според вас некој од тие четворица досегашни успеа да ја оправду улогата, односно барем во еден момент да биде над владата и од него да се бараат совети, дури и самата влада и самите пратеници, бидејќи се чини дека председателот ја има најголемата моќ според изборот на гласачите, но најмала според уставот. Не знам дали може директно се споредуваат мандатите на досегашните председатели на Република Македонија, бидејќи нивните мандати се одвива во едни специфични историски околности. Првите два мандата на председателот Григоров беа мандати во кои ние се уште талкавме во матно. Не знаевме како ни е поставена државата, поставувавме некакви темели, ќе биде, нема да биде и така натаму. И тој по самата природа, бидејќи долго време бил во политиката, беше во некаква позиција да наметне своји мислења и да има позначајна улога во формирањето на основните постулати. Мислам дека интересен вториот мандат, вториот председател Борис Трајковски, кој покажа дека председателот има и повеќе од што само во меѓународната заедница, туку влијание, туку може да служи како некоја фокусна точка за создавање некаков политички диалог поширок помеѓу различните политички чинители во Македонија, и тој беше многу успешен, особено за време на кризата 2001 година, во тоа да служи како форум различните мислења да се прекршат, да седнат на маса како една спона помеѓу различните политички чинители. Ранко Црвенковски беше председател кој во половина од својот мандат имаше влада која не беше од иста партија со него. И ето тоа ни покажува како функционира, како и Борис Трајковски, впрочем, на една половина, како функционира председател кој е силна личност, но спротиставен со владата. И тоа исто така е едно интересно искуство. Тоа зборува за тоа дали нешто треба да поправиме во тие односи, во тој политички диалог и таа кохабитација. И последниот мандат на председателот Иванов е релативно чист, значи тој е од иста партија како и владата, но пак е оптеретен со растечкото, со постојниот, упорниот проблем околу името и неговата врзаност со меѓународната позиција на државата. Така што не верувам дека може директна некаква споредба да се направи. Секој од нив имаше и своји добри и своји лоши страни, како председател, па и како политичар. Мислам дека ќе видиме како ќе се развива понатака функцијата председател во Македонија и дали наредните, па и овој, како сакате секој, председател ќе успее до крај да исполни рамката која му е возможува неговата позиција, дали ќе излезе надвор од рамката како некој претходен председател, и ќе се движи во некои по-рестриктивни граници, времето ќе покаже. Така. Ме интересира сега следно прашање до професорот Божиновски, веќе го поставам, само да ве прашам дали имате нешто да надополните од она што го кажа Петар Арсовски во неговото излагање. Генерално, секој председател, улогата во, значи, улогата на секој председател многу зависи од политичките околности, од времето во кој што е, така да, да, јас се сложувам со Педжа во однос на би рекол неможноста за компарација целосна помеѓу досегашните председатели, на пример
ако гледаме вака, и Киро Григоров беше функцијата председател, и Киро Григоров како политичар беше едно пред оној атентат кој што му се случи, потоа беше нешто сосема друго. Пред тој атентат, например, функциониравме малте не како председателски систем. Во однос на да речеме последните двајца би рекол председатели, актуелниот председател Ѓорги Иванов и претходно Бранко Црнковски, во однос на меѓународното влијание и меѓународните контакти, сметам дека актуелниот председател многу повеќе работеше на тој план и се обидува едноставно да биде, бидејќи председател меѓу другото, и треба да биде со оглед на неговите ингеренции еден главен амбасадор, промотор на државата во странство, и мислам дека тука беше поуспешен. А тоа е и од причина што Бранко Црнковски пред се беше лидер на партија долго време и премиер, така да он секогаш и повеќе беше фокусиран на внатрешна политика отколку на надворешната политика, и тоа беше на некој начин и слабост. Затоа овој председател, актуелниот председател, кој што немаше такви, би рекол, предходни функции кои што може да на некој начин му попречат во однос на самиот стил на извршување на председателската функција, и затоа и се разбира и поуспешен. И тоа е моето гледиште, дека председател како функција е подобро да биде човек кој што не доаѓа можеби од некоја директно од некоја висока партиска функција, туку можеби човек кој што е малку понастрана од сите тие случаи. Тоа ми беше и следното прашање. Политичките партии се чини играат главната улога кога номинираат кандидати за председател. Ме интересира дали според вас веќе дојдено е време кога профилот на личноста што се избира за председател на држава треба да биде личност која што ќе биде надпартиска, квалитетна, во која што граѓаните ќе препознаат водич, лидер за процесите во, односно, надвор од Македонија. Значи, генерално, токму поради ова сега што го напоменав, убаво е доколку председателот е или човек кој што не е дел од некоја политичка структура, односно структура на политичка партија, или не е во ние највисоки ешелони на самата партија, не извршувал предходно некои министерски, премиерски и други високи функции, или лидер на опозиција, без разлика, значи лидер на партија, затоа што помалку оптеретен ќе може да стапи на оваа функција и едноставно многу почисто ќе може да направи определена програма и план за делување, и подобро да се фокусира на меѓународната политика, која што е основен критериум за оценувањето на работата на председателот. За македонски услови се разбира, значи. Така да, од тој аспект мислам дека без разлика кои ќе бидат сега кандидатите, убаво би било да се тоа луѓе кои што би имале, се разбира, определен силен професионален или друг бекграунд, кои што би биле нормално познати за самите граѓани, но кои што не се директни учесници во на највисока партиска политика. Убав е идеалот да имаме ние председател кој е надпартиска личност. Бидејќи таа функција така е напишана. Функцијата на председателот на државата е напишана да биде над партиите, да може да учествува со некаков поширок дијапазон во политичкиот диалог. Но, дајте се да видиме реални. Во Македонија гласовите ги носат големите партии. А вие нема да најдете некоја личност која без поддршка од една или повеќе од големите партии може да направи таков резултат, особено имајќи предвид дека цензусот е висок. Така што секогаш се бара некаков компромис. Имаат луѓето во глава отприлика како замислуваат дека треба да изгледа функцијата председател, и партиите бараат некаква средна вредност помеѓу независноста, а сепак секогаш партиите бараат човек кој како председател на државата би направил некаква кохабитација со владата, бидејќи инаку би било комплицирано и за него и за нив. Дали
Неве, според ваше размислување, они имиња кои што се вртат во моментов на политичката сцена како можни идни кандидати за председател, веќе се наметна Срѓан Кирим, тука е Трифон Костовски, кој што даде своје размислување, уште неколку мина други поранешни политичари, например, Петар Гошев се споменува како опција, се споменуваат како опција и Стево Пендаровски. За вас е профил кој што можеби Македонија би ја изнел, бидејќи сите овие се различни од својата бранша. Трифон Костовски како еден економист, Срѓан Кирим долги години во надворешна политика, Стево Пендаровски рече се кај сите председатели советник. Ваше размислување, дали тука во тие ликови би требало да го гледам иниот председател на државата или пак можеби треба малку пошироко да се размисли, па зошто да не и председател од друга, например, националност? А зошто го отврата сегашниот председател во тој список? Бидејќи тој е се уште председател, инако и тој исто така... Па јас, например, да сметам дека е тој најверојатно решение, имајќи предвид дека бројките му се релативно добри, нема некаков посериозен политички проблем зад него. Па не знам кој би бил изговорот на ВМРО да помене сега да смени председателски кандидат, бидејќи овој нема некаква сериозна дамка за себе. Инако и мињата што ги спомнувате, сето тоа е игра, но не треба да заборавиме дека де факто председател пак обираат двете најголеми партии. И тоа македонски. Тие мора да бидат носители, бидејќи до сега во сите председателски трки, на крај во вториот круг завршувале кандидат од ВМРО да помене кандидат од СДС. Така што сите овие особено Кирим, Костовски и така натаму, може би да функционираат како некој надпартиски кандидат за кој може да се постигне некаков политички консензус. Но мислам дека во оваа ситуација нема за тоа многу простор, имајте предвид дека ВМРО ДПМН има солиден кандидат кој е веќе председател. Така што останува што ќе избере СДСМ во таа варијанта, тоа е моје согледување. Таму мислам дека Стево Пендаровски сега е најсериозна опција. Но, ви велам, се уште рано, луѓето некако не ги прецепираат овие председателски избори како нешто многу важно. Може би зимницата во моментов и петрушијата ми е поважна. Така што не се потресуваат многу околу тоа пребрзо да се изберат кандидати или да се почне тргата. Мислам дека ќе почекаме уште некој месец да видиме каков тип да е развојот на настаните. Принцип, да, ние се сложивме дека кој ќе се спомене надпартиски е збор кој што може да збуни. Че ја за тоа намерно не го употребувам надпартиски, него едноставно човек кој што не е од највисоките позиции на партијата. Енаку, без да те подржи ВМР или СДСМ, не можеш да бидеш председател во Македонија. И тоа, мислам, дека на сите им е јасно и нема што да дискутираме околу тоа или да се расправаме, нема. Едноставно, да речеме дека е тоа факт. Не е предпоставка, тука е факт. И од предходно она што се случуваше и со актуалните прилики. Генерално треба да почекаме затоа што иминатиот пат некаде втората половина можеби на декември и после нова година, тогаш веќе ќе бидат работите појасни, тогаш веќе ќе сите со кандидати, а можеби негде од 5-10 декември веќе ќе се продолжи со шпекулирање на имења, но мислам дека веќе ќе бидат многу работи појасни. Сега веќе имаме премногу, едноставно секој ден се исфрла некој мова е можен кандидат, а не е можен кандидат. Не знам зашо, например, вие заборавиле, имаше предлог и од опозицијата да биде господијата Шекериска кандидат за председател. Да е спорно и таа е на список. Жена председател, што кандидат за председател, што би било и една новина, бидејќи ние имавме веќе жени кандидати за председател, но ова би било прв пат кај што има сериозни шанси нели да успее да биде реално. Бидејќи би била предложена и поддржана од СДСМ, иако тоа е можеби предносно хендикеп тоа што она има многу високи функции во самата партија, па од она што го говоревме претходно како ќе може тоа да функционира. А што се однесува до актуелниот председател, апсолутно јас немногу шанси му давам на него, бидејќи прво нема никаков проблем сериозен позади него во изминативе 4,5 години. Нити од аспект на некој политички гаф или нешто направено кое што би можело да загрози репутацијата на Македонија, неговата репутација и така натаму, а ниту па во односите со владеачката партија која што и го предложи. И се разбира дека во немала рака за мене би било чудно
доколку се шпекулира со еден куп имиња, не се споменува човекот кој сметам дека има немногу шанси и да биде предложен од од ВМРО-ДПМНЕ, а и да победи со оглед на актуелниот рейтинг на самата партија, а и неговиот личен рейтинг помеѓу народот. Уште едно прашање за ова, потоа на некои шпекулации кои што се се почести меѓу новинарите, меѓу чаршијата и така натаму. Но ова прашање ме интересира. Какви се шансите на некои од македонските бизнисмени кои што се надвор во диаспората и такви имиња веќе почнаа да се вртат низ нашата јавност? Еве, минатата емисија беа спомнати неколку имиња од надвор, значи македонци кои што се бизнисмени. И во тој контекст се спомнати Трифон Костовски и Светозар Јаневски како опција. Би биле можност за излез на Македонија на една политичка сцена и засилување на меѓународната, на меѓународниот рейтинг, особено преку бизнес елитата, бидејќи те имаат малку повеќе сила. Не е претседателот, ниту претседателскиот кандидат проблем на Македонија во меѓународниот рейтинг. Проблем на Македонија во меѓународниот рейтинг е што ние имаме еден наметнат проблем, кој тлее толку долго време, кој не блокира во евроатлантските интеграции. И ние по тоа прашање, имајќи предвид дека не можеме да тргнеме напред, создаваме некаква фрустрација околу тоа како е неправедна меѓународната заедница. Тоа е проблемот на Македонија визави меѓународната заедница. Ние ако се придвижиме напред, ќе се подобри таа позиција без оглед на тоа кој ќе биде претседател. Ако останеме, таа ќе продолжи да се влошува без оглед на тоа кој ќе е претседател. Така што и мињата директно не би ги донел во корелација со таа меѓународна позиција, а прашањето дали бизнисмени од диаспората имаат шанси да станат председатели во Македонија, да, ако ги поддржи ВМРО или СДСМ. Ме интересира веќе се повеќе се шпекулациите дека наводно се крчкаат предвремени парламентарни заедно со председателските избори. Според едни, тоа е идеја која што веќе долго и добро на терен се спроведува од страна на владеачката партија, а од други опозицијската партија, односно најголемата опозицијска партија, не сака да влезе во трка и во игра на два фронта. Според ваше размислување, дали се подготвува теренот за заеднички кандидат за председател и за парламентарни избори? Значи сакаш ти во столицата да ти... Добре, добре. Значи јас мислам дека во моментот реални се шансите да имаме парламентарни избори заедно со председателството. Така. Добре. Ворете се ја столицата. Добре, добре, да. Добре. Да. Мислам, ја мислев дека мене попробувате ми се слушање на тема, ама добро. Мислам дека се реални тие можности. Ако измериме рокот од председателските избори до наредните редовни парламентарни избори, таму останува 14-15 месеци. Да. Исто така, јас мислам дека е рано сега да се шпекулира околу тоа. Мислам дека за тоа почиста ќе биде ситуацијата по крајот на годината. Имајте предвид дека за да се направат нови парламентарни избори, потребна е согласност во моментот и од ДУИ. Тие се во моментот фрлени на некаква меѓународна иницијатива околу името, околу евроатлантските интеграции, и мислам дека својата позиција нема да ја направат многу појасна до крајот на годината, туку дека да се почека нивниот конгрес, они имаат конгрес сега, наскоро, бираат ново раководство, и тоа се почека нивниот политички став таму после јануари. Реално на власта и одговараат предвремени парламентарни избори сега, а на опозицијата не. Имајќи ги предвид рейтинзите, без оглед на тоа што со некакви флуктуации тие се поблиску или подалеку од некаков сооднос, кога би имало предвремени парламентарни избори, во нив ВМРО-ДПМНЕ би влегол како фаворит, а СДСМ како челенџер. И затоа на ВМРО му одговарат, а на СДСМ не може. Така. Значи, имавме еден приватен муавец со Педжа Ушок. Има една година дена, мислам. Има една година. Така нешто. Може би не точно година, после декември беше нешто, која веќе стана актуелно тоа. И наш заклучок беше дека доколку би имало предвремени избори, значи, тоа беше може би јануари негде нешто така, тие би биле заедно со председателските. Бидејќи, поминате веќе оној период
од предходните избори, значи ќе имаме скоро 3 години од предходните избори, што е период каде што би се распишале, бидејќи ако не ги распишеш тогаш предвремени, тогаш веќе тие не се предвремени. Да, веќе се редовни. Веќе се редовни избори, бидејќи редовните не мора да бидат во јуни 2015, може да бидат во март 2015. Тоа е прва работа, втора работа имаме и поголема зашто да во буџетот веќе едни избори веќе се организираат, значи нема нешто големи екстра трошоци. Тоа е втората работа и исто така трета работа е што оној кој што има мокта на некој начин, односно мнозинството во парламентот, веќе треба мнозинство во парламентот да се само распушти, тоа е единствен начин како би се предизвикале предвремени избори, на нив, односно на власта, и им одговара предвремени избори. Ова е последица на она што јас го говорев пред локалните избори, веднаш после локалните избори и веднаш по завршување на предходните парламентарни избори, каде што има став дека доколку има промена во лидерството на опозицијата, тој треба да се случи веднаш по парламентарните избори. Затоа што не се локални, не се претставателски избори, она гранична точка каде што треба да се направи оцена за работата на претходните. Туку парламентарните избори. И сега се поставени во една ситуација каде што ние имаме нов претставател на СДСМ, на тој нов претставател на СДСМ нема, апсолутно нема време да може да направи нешто повеќе во периодот. Па ја би рекол и до редовните избори, иако може ќе има повеќе шанси, но апсолутно никако до овие предвремени парламентарни. Доколку Зоран Заев доеше на функцијата председател на СДСМ во 2011 година, он ќе имаше период од 3 години за да може нешто да направи. Сега и се разбере дека тоа ми е јасно на ВМРО ДПМН и доколку се направи анализа што им одговара и што не им одговара, мислам дека многу им одговара, значи како политичка партија, почнувајќи од премиерот и министрите, целокупното раководство на партијата, мислам дека се свесни дека им одговара да има предвремени парламентарни избори. Дуј како партија која што е во власт и која што има посилен рейтинг од опозиционата ДПА и на нив исто така им одговара предвремени парламентарни избори, бидејќи со тоа ќе го потврдат својот рейтинг кој што го имаат и на некој начин ќе си обезбедат нов 4-годишен мандат, а од друга страна опозицијата, особено кај СДСМ, ќе има еден сериозен проблем кој што беше перцепиран уште пред да дојде господинот Заев на функцијата председател, сериозен проблем за понатамошно функционирање на ова актуелно раководство, иако тазе избрано, значи, они нема да бидат на функција ниту година ден, а доколку има се разбира предвремени избори, но веќе со еден товар, со еден баласт на поразот. И тоа ќе иде доста би рекол на некој начин сложено, како ќе успее да го задржи собствениот легитимитет, тоа раководство, кај собствените гласачи. И прашањето на некој начин е дали би успеала тогаш СДСМ на некој начин со актуелното раководство да успее да ја задржи моменталната позиција која што има. Што од друга страна ВМРО ДПМН нели повторно му одговара, бидејќи освен што ќе се добие нов 4-годишен мандат и ќе создаде и голем метеж во опозицијата и за тоа се разбира треба време дека се среди тој метеж. И уште една причина, со сигурност со оглед на актуелните рейтинзи, односно актуелната подршка која што имаат двете политички партии, ние изработивме едно истражување, беше објавено пред две недели. Со сигурност можам да тврдам дека доколку остане вака овој рейтинг кој што е сега, разликата, да не шпекулираме можеби со места, разликата помеѓу бројот на пратеници кај двете партии би се зголемила во корист на владеачката. Ето, особено е тоа проблематично за опозицијата доколку еве да претпоставиме дека парламентарните избори ќе коинцидираат со првиот круг од претседателските избори. Вие сега имате 10 кандидати за председател. Стефче Акимовски најави, Стојаче најави,
Неверојатна алијанса. Неверојатна алијанса и така натаму и така. Дуи ДПА, НДП. Да. Сите тие. Амароса да се. Да, мислам, еве зборувам овие кои се директна канибализација на опозицијскиот глас кој до вчера беа во коалиција со СДС. И сега да претпоставиме дека Стефче Акимовски ќе земе да речеме 50-60 илјади гласа како председателски кандидат. Тоа ќе се прелее на рейтингот на неговата партија. Така што тие ќе одземат од опозицијските гласови ако коинцидираат по сериозна сума гласови, така што јас мислам дека во тој случај разликата во претендничките места ќе биде дури и поголема од ова што го покажува сега рейтингот. И во таа смисла мислам дека за новото раководство на СДСМ ќе биде голем проблем резултатот на председателските избори, особено парламентарните, за кои они реално немаат време да се подготват сега. Имајте предвид дека кога се менува раководството така сериозно на Конгрес... Ниту една партија нема време. Извини, што те прекидам. Да. Значи, не е само дали е и ВМРО да беше во таа ситуација... Видете, бидете, не се менја сега само, не се менја поставата на Бихачка само. Не. Павел Шатев сега, како што се вика улица. Се менјаат до обштински местни организации до доле. И тоа е една машина која треба се ресетира и треба се да се стартува, не е важно. Јас пак, од друга страна, знаете како, точно е дека евентуалниот пораз на СДСМ по предвремените парламентарни врзи, кои се исто така предпоставени, би создал голема мешаница во опозицијата и би ја донел СДСМ во екзистенцијална криза. Значи, во криза, во можност дека ќе се распадне. Дека нема, да биде најсилната опозицијска партија, иако инертна е масата, инертни се гласачите по тоа прашање, сепак се уште има два големи блока СДСМ и ВМРДП, бидејќи голема е таа теренска операција за да ги задржите. Јас пак лично мислам дека на ВМРО му одговара да има познат противник. Дека во моментот не му одговара СДСМ да стане трета партија, бидејќи се појави некој кој може би со својата харизма ќе привлече нешто повеќе од што со некаква нова приказка од што сега има. Сега има СДСМ. Мислам дека главните калкулации околу предвремените парламентарни избори тука се прават. Мислам дека имаш нешто да надополниш или? О, за ова секојаш не имаме да надополниме. Ова е нешто што е... може доколку биде во прв круг, иако искрено може би доколку има парламентарни избори, тие би требало да и во втор круг. Тоа е онаа теза која што говоревме поради проблемот со цензусот околу председателските избори, затоа што доколку предвремените избори се организирале со вториот круг на председателски, што би било негде, не знам, 5 и 6 април или 13 април, зависно кога ќе биде првиот круг. Тоа би било, ако ти се падне, да. Да, првата или втората недела од април. Генерално тоа би значело и поголема излезност и постигнување на тој цензус без посериозни проблеми. Во однос на партиите, новите партии, сега само првпат мислам во својата историја се соочува со проблем во своите редови, посериозен проблем со формирањето на партијата на Стефче Акимовски, значи со Гром и со алијансата на Бучковски, Зиков и Миче Јорданов. Обично ВМРО беше таа која што имаше проблеми со другите ВМРО. Значи 20 години ние имавме. Ја еден ден седнав и почнавме да набројуваме кои све партии со ВМРО признак имаше или околу. Мислам дека момент се 13 или 14. Да, мислам дека на никој нема да му текнат сите сега доколку почнат, значи тоа беше огромна број. Сега им се средени редовите и они немаат проблем од десница. А реално и она што беше како проблем 2011 година со ВМРО, НП и со Обединети за Македонија и со Достоинство веќе не постои, бидејќи тие партии веќе се тотално маргинализира, да се разбере. Така да, сега само ќе има проблем тоа во свете. Иако ниту едната, ниту другата партија се доволно мокни да и го загрозат приматот на СДСМ, само да се разбереме, сепак, да речеме, Стефче Акимовски има една сериозна и организација и подршка во определени делови на Македонија. Значи, он има една концентрирана подршка. Што за изборниот систем парламентарен во Македонија, пропорционално значи систем, е многу, многу значено. Бидејќи, многу е поважно ти да имаш, пример, 30.000 гласа во две изборни или во една изборна единица,
тоа може ти донесе и три пратеника, отколку да ги имаш низ цела Македонија, како што идовме ВМРО НП со 28.000 гласа 2011, не успе нито еден пратеник да освои. А Стефче Акимовски го има тоа во изборна единица 1 пред сек, бидејќи он е градоначалник на општина Карпош, Карпош, Центар, Ѓорче Петров, они општини што гравитираат околу Карпош. Од другата страна исто така сепак Скопје, он е на ниво на Скопје, значи беше многу сериозен кандидат да биде и кандидат за градоначалник на Скопје од опозицијата и беше единствен човек можеби кој што можеше да му се спротистави на Коце Трајановски, доколку се разбира све поминеше како што треба, не со оние проблеми кои што ги имавме, сега да не се навраќаме на тоа, тоа е друга тема. Така да он може сериозно да рачуна на една подршка во изборна единица 1 и во изборна единица 2. Исто така и во изборна единица 4 поради определени луѓе од таа изборна единица кои што му се приклучија. И сега не можеме ние да говориме за 15, 10 пратеника, 17 и така натаму, но реално Гром може да се надева, значи партијата може да се надева, да кажеме, на 2, 3, може би 4 пратеника. Што за нова партија, млада партија, во Македонија особено е еден изворенен успех, бидејќи и два пратеника се, веќе станува сериозна политичка сила. Кај Алијансата ќе видиме, бидејќи нели сега они започнаа со своите активности, ќе видиме, но позади неа стојат луѓе со доста големо политичко искуство. Значи, еден Владо Бучковски беше премиер на Македонија и она што, како го нарекува, главен теренец во СДСМ, додека беше таму, значи човекот знае како да работи, Минчо Јорданов, кој што е познат бизнисмен, мокен, значи, што може да финансира човекот, што може да финансира. Што едноставно создава предуслови за добар почеток, доколку се разбира пред се има луѓе кои што ќе се заангажират и кои што ќе работат пред се на терен. Така да не може на СДСМ да му се земе приматот, но од друга страна може да се начне таа левица и да се откинат 3, 4, 5, 6 пратеника директно од кивото на СДСМ, пред се од луѓето кои што се незадоволни едноставно. Но и тоа не го гледам како доволен проблем, доволно голем проблем да се растори СДСМ како партија. Ја многу посериозно ја гледам состојбата која што владае во моментот во СДСМ, бидејќи очигледно доколку направиме еден пресек во изминативе 2 до 3 месеци, некако се кристализираат како да постојат две струи во таа партија. Чи како да постојат две струи во таа партија и ние имаме од едната страна луѓе кои што на некој начин се обидуваат со некои можеби нови инструменти политички да стекнат подршка, од друга страна имаме луѓе кои што можеби се противат на тоа и на крај доаѓа и до оние спорадични, но ја би рекол сега можеби се посериозни препокувања кај едните и кај другите. Ако се уште не се не идентификувано кој каде, сепак ова на некој начин може да допринесе само за влошување на состојбата која што и онака не е розева за опозицијата. Например, еве сега имаме определени спекулации дека, не знам, некој од медиумите е неофициален портпарол, не знам, на таа струја, друг е на неофициален портпароли на таа другата струја. Намерно не кажувам имење за да не навлеземе во спекулации. Но тоа е проблем. Доколку е СДСМ голема партија како што е, значи една од двете најголеми партии во Македонија, не сме да се дозволи разногласие, бидејќи тоа едноставно го збунува гласачот. Он тогаш ќе каже, чекај, ќе гласам со СДСМ, ама за кој гласам во СДСМ? Така тоа е првата работа која што мора да се надмине во насока на она да не се дозволи, нели, да се доведе во ситуација на крахирање едноставно на таа организација. Јас тука ќе намолам до оваа дебата за парламентарни избори и за политичките партии, бидејќи еве оваш сега што го спомена професоре
околу кавгите кои што се случуваат внатре во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, односно тоа раздвоеност која што вие ја препознавте, како може да се одвива околу изборот за кандидат за председател од страна на опозицијската партија СДСМ, бидејќи доколку вие велите дека има две струи во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, а е така хомогена партијата на власт, тогаш најверојатно би требало да дојде и до некаков судир можеби на двете струи во СДСМ за избор на председател на кандидат за председател или пак можеби тој председателски кандидат да ги спои двете струи. Добро, не тврдам дека има две струи. Јас само велам дека се шпекулира и се не се шпекулира, него може да се почувствува во јавноста дека има определени луѓе од Социјалдемократскиот сојуз или блиски до Социјалдемократскиот или новинари блиски до Социјалдемократскиот имаат една да кажеме идеја како би требало да действува СДСМ, други имаат некоја друга идеја како би требало да действува СДСМ и имаме и препокување во однос на тоа прашање. Така да за тоа елам делува како да има. Очигледно ќе се искристализираат работите. Видете, во однос на кандидатот за председател, да ние кај СДСМ малку поспецифично, бидејќи шансите да победи се многу помали отколку кандидатот за председател на ВМРО-ДПМНЕ. И сега прашањето ќе биде дали некој навистина сака да создаде, ако има две струи, да се предложи кандидат кој што бил прифатлив и за двете, или може би едните ќе сака да ги наместат другите и на некој начин после тоа да го искористат во понатамошната политичка борба. Така да, се уште рано, но мислам дека да, и председателската, и изборот на кандидат за председател ќе биде дел од тие препукувања. И мислам дека и за нив ќе биде добро доколку изберат личност како што најави господинот Заев, која што би била на некој начин надпартиска, но сепак нели близка до лица, бидејќи она затоа не го потребувам надпартиска, нема надпартиска, него човек кој што не е директно вклучен во највисокото раководство на партијата, е така да го наречам. Да. Арсовски, како изгледаат овие работи во што го спомена Мужиновски? Знаете како, точно е дека СДСМ има некаков проблем околу изборот на кандидати, тој може да донесе дигресија да направам. Но нормално кога ќе се смени раководство на партијата, да имаме да има некаква подвоеност додека не се искристализира која ќе биде новата визија на партијата. За жал, кај СДСМ таа реформа доцни, ВМРО-ДПМНЕ ја направи уште на времето со фамозната панорама. Таму беше дури уште и подраматично. Но фактот е дека тие од тоа излегуваат посилни како организација. Таа катарза, таа ребрендирање, како сакате, реформа, СДСМ се уште ја нема целосно направено. Па дури мене не ми пречи таа да биде и драматична. А така што нормално е сега во моментот да има некакви нови струи, се наметнува некаква нова визија, некој ја прифаќа, некој не ја прифаќа, да и тоа ќе тлее некој време. Во таа комбинаторика влегува и председателскиот кандидат. И да има и да нема две струи, и да има само една струја. И ако наредите пред нив три кандидата, некој ќе подржи еден, некој ќе го подржи вториот, некој ќе го подржи третиот, па и целосно да се хомогените, па се подадат по прашањето на кандидатите. Точно е дека СДСМ секако полесно би нашол председателски кандидат, која сигурно би победувале. Но каков и да е тој проблем, колку и да изгледа страшен, тој е неспоредлив, односно е многу безначаен во споредба со тоа во каков проблем ќе дојде СДСМ ако има и предвремени парламентарни избори. Во составувањето на листите. Бидејќи таму ќе се двојат струи, кој бил со кого и така натаму и така натаму. Тоа е најголемата во секој парламентарни избори, тоа е најголемата криза за партијата. И тука ќе видиме реално дали СДСМ е хомогена, дали застанале за една визија и дали се некако поделени. Не сум сигурен дека изборот на председателски кандидат ќе ни даде доволно информации дали сите застанале или не застанале за него. Видите, реално тој се решава мал круг. Не се решава по обштински, не се решава по местни организации. Сепак мислам дека е за тоа рано. Две имиња со кои се шпекулира сеите Радмила Шекеринска и Стево Пендаровски. Двајцата имаат и своји предности и своји мани во имиџот во јавноста. Носат некаква предност
или носат некаков политички багаж за себе. Секако овие други опции, како надпартиски кандидати Трифон Костовски, Сржан Керим и така натаму, тие не може да се поврзат директно само со СДС. Мислам дека се тие прашања на малку поширока партиска комбинаторика и не сум сигурен дека влагаат само у таборот на опозицијата. Албанските гласачи се доста интересни за председателските избори. Имаме уште 5-6 минути, малку тој дел да го опфатиме. До сега сите председатели кои од кога беа избрани, им беше нарушен нивниот легитимитет, бидејќи наводно секогаш албанските гласови се злоупотребувале, односно наводно се полнеле кутии, имало нерегуларности. Бевме сведоци од почнување од Борис Трајковски, односно Киро Глигоров вториот мандат или првиот на избори, па потоа Борис Трајковски, Бранко Црвенковски и така. Кај Иванов немаш? Кај Иванов немаше, да. Видете, во Македонија има отприлика активни 200.000 албански гласа. 200 и максимумот е 225.000. Да, да речеме варијат. Збориме за парламентарни избори. За парламентарни избори. А парламентарни се нели репер за најголема излезност. Габаритот на владачката дуј во моментот е некаде помеѓу 100 и 110.000 гласа и другите партии 100 110.000 гласа вкупно. Габаритот кај македонските партии, сега видете, ова се груби апроксимации, не може да се смета за точни бројки. Кај ВМРО-ДПМНЕ се движи некаде околу 430-450.000, кај СДСМ се движи помеѓу 250-300.000 во моментот како што стојат. 280-300.000, да, тоа е некоја. Како што стојат бројките во моментот, да. 450.000 гласа не се доволни да се избере председател. Да. Така што на еден или на друг начин на овие председателски избори, мислам дека албанците се во позиција да се изборат, дека за новиот председател или председателски кандидат македонските партии мора да преговараат со нив. А тоа е дамка ако одлучите на тоа да гледате како дамка. Инаку не знам дали сме во тие комбинатори ке сме подготвени да влеземе со цела со отворени карти. А јас на пример не би сметал за ништо лошо кога новиот председателски кандидат би седнал со големите албански партии и би договорил некаква платформа. Но тоа да биде јавно. Да не биде пазарот, јас тебе гласови, ти мене места, јас... Да седнат и да разговарат за некаква платформа без оглед на тоа каков е. Како? Јас сметам дека е подобро да избереме председател и со албански гласови, но кој и албанците ќе го чувствуваат за свој председател, одошто да тоа биде некаков партиски пазар, кај што албанците викат добре, ви гласовите, ама тој не е мој председател. Можиновски. Имаше, види, секој има право да излезе на избори, и секој има право да седи дома. Јас секогаш викам, значи излегувањето односно неизлегувањето е одлука. Но да, подобро би било доколку и етничките албанци излезат и го дадат својот глас затоа што на некој начин би верувале во тоа, а досега беше хендикеп, бидејќи све беше тоа некакви пазарења, нешто. Па после самите партии излегува, па не знам, тој не бил председател наш, па бил председател, па ние го подржуваме, па не. Со тоа само се зголемува цената за оние пазарења кои што се пак партиски пазарења. Јубо би било, да, зашто да не се направи, да кажеме, во новата програма на председателските кандидати да се вметне нешто и што би било интересно и за етничките албанци. Бидејќи самиот председател може да биде една точка на еден focal point, значи фокална точка, средишна точка каде што би може да се сретнат интересите и на македонците и на албанците, иако реално и без тие гласови може да биде со новиот цензус може да биде избран председател, бидејќи треба потребни се околу 670.000 гласа. А ВМРО, ДПМН и СДСМ во секој случај заедно имаат околу 750.000 гласа минимум. Така да условно и тоа може да поминат, но многу е подобро и многу е поубаво ако и другите етнички заедници, значи, излезат и гласат. Иако другите излегуваат, значи, и турци, и роми, и срби кои што се делот она поширока коалиција на едната или на другата партија, така да и нивните интереси се и вградени во самата платформа, зашто не бидат вградени интересите на етничките албанци. Ама за тоа, видите, за тоа најотговорни се самите етнички албански партии.
Значи, тука не гледам вината многу, ниту во ВМРО-ДПМНЕ, ниту во СДСМ, тука гледам кај нив, дека они во насока на пазарење за нешто друго, едноставно го гледат само како трговија на гласови. Зашто они треба да се тие кои што треба да придонесат да се направи, да се вгради дел од платформата која што би била интересна и за самите етнички албанци, но да не се тргува со гласовите за председател за некакви други услуги, него едноставно за да се вградат тие работи, едноставно да се прошири самиот легитимитет, неки со тоа се проширува со самиот легитимитет на председателот, председателот да вгради во својата агенда председателскиот кандидат и едниот и другиот и третиот, не е важно, и дел од тие барања кои што се, но потоа да не барати нешто дополнително, неки до сега се користат за пазарање за некои сосема други работи надвор од председателските избори. Така, јас тука некаде ќе морам полека да ја одјавам мисијата, ќе ви заблагодарам на двајцата што бевте овде. Јавно ќе ве повикам и понатаму да видите наши гости, бидејќи сакам вака интересни и квалитетни размислувања. Ви благодарам уште еднаш што одвоивте време и што ми направивте чест. Благодарам. Благодарам и на вас. Почитувани, тука некаде полека ние ја завршуваме денешната емисија Избор на народот. Ви останете понатаму на фреквенцијата на телевизија Сонце, следуваат вести.